Што е она што може да се каже во овој момент, онака како што се развива Македонија? Мислам дека не би бил задоволен од развивањето на Македонија. И мислам дека најмногу би му сметало што сме толку поделени македонците. Тоа е една од болката што би имал, пошто негова желба животна била да се обедини Македонија, самостална, независна држава да биде и нормално сите македонци да бидат обединети за Македонија. Која е вашата порака од ова место? Токму тоа, да се обединиме ако сакаме да имаме држава за да не ја изгубиме. Постои опасност со вакви неадекватни однесувања да се изгубиме државата. Некој трга на една страна, некој на друга страна. Не можам да сватам како може македонци да се изјавува читав па стана пухарен. Мислам, немам ништо против, ни една националност не ја занемарувам. Секој си има право на својата националност, ама јас сакам достоинствено да си ја сочуваме својата националност, за која што се крвави борби водени, многу наши видни луѓе се загинати. Мислам дека тоа е потребно да го направиме, ако можеме, ако не можеме. Жалам, јас сум го поминала мој животен пат, ама имам по себе наследници, а имам и младина која што треба да остане во оваа земја, треба да живее во оваа земја, не да ја заминува. Сакате да кажете дека дојде моментот да се обединиме за да можеме заеднички да действуваме за заедничката цел? Да. Мислам, тоа е основна цел на секого. Сметам дека на секој македонец тоа му е жал. На тој вистински македонец. Не оние што може да се продадат за пари. Јас мислам, не можам да сватам затоа што мојот татко, ние останавме без никакви приходи кога отиде тој во затвор, затоа што давала не зема. Својата положба не ја користел за лична корист. Ја користел за добро на државата.